Почитувани гледачи, добре дојдовте во денешното COVID актуел интервју. Заради кризата така ќе го насловиме и ова интервју, кога се вели дека болницата се полни во Битола, па не се мисли на целата клиничка болница, туку на инфективното одделение, каде последниве денови се регистрирани голем број на пациенти кои се таму хоспитализирани, стигнавме до бројка и до 72. Со мене и со вас денеска на оваа тема, како и за новите капацитети што се обезбедува, доколку има потреба за зближување на други пациенти, ќе разговараме со директорката на клиниката, односно на клиничката болница. Добро утро и добре дојдовте во ова интервју. Добро ве најдов, како сте? Добри, фала Богу, за сега. Рековме дека бројките стигна и до 72 пациенти и слушаме постојано дека болниците се полнат. Каква ни е состојбата на клиниката овде во Битола? Во моментот имаме утрово, значи утринската бројка е 67 хоспитализирани пациенти и сите тие хоспитализирани пациенти се во зградата на инфективното одделение со одделението пневмофтизиологија, кое што е споено во една ковид зона. Ние во неколку наврати во таа зграда припуштавме максимални капацитети и стигнавме до максимална искористеност на капацитетите. Таму имаме обезбедено 78 кревети за ковид хоспитализација. Кога министерот го слушам и зборува за интерните одделенија, тоа не се мисли на интерното одделение кое се наоѓа на некој од спратовите во големата зграда на болницата. Па во наши услови, значи насоките од министерство и тоа секако со консултација со директорите од сите клиники и клинички центри низ државата, се дојде до увид дека треба да се зголемат капацитетите. Во одредени градови може би има можност да се направи тоа на интерното одделение, но во нашата болница интерното одделение конкретно е централно поставено и искрена да бидам, веќе 40 пациенти имаме хоспитализирани со други заболувања кои што имаат мака покрај ковидот. Така да во нашата болница тоа не доаѓа сега во прв план за пренамена за ковид пациенти, бидејќи таму се лекуваат пациенти кои што имаат други заболувања. Ние припремаме дополнителни капацитети за секој случај за да бидеме подготвени и тоа ќе биде одделението по физикална медицина и рехабилитација, односно хоспиталниот дел на тоа одделение, бидејќи е физички одделено. Има можност да се влегува. За колку пациенти таму? Таму спремаме капацитет за 20 пациенти, значи кревети за 20 пациенти. Тоа одделение е физички одделено, има посебен влез, може и е во најмал контакт со сите останати одделенија од оваа зграда. Да, секојдневно слушаме дека бројките драстично се зголемуваат по однос на случаите, разговаравме нели со епидемиолозите, меѓутоа имаме изголемување во Македонија на бројот на смртни случаи и во клиниката и овдека на инфективното одделение нели има починати пациенти не само од Битола, туку и од Ресен и од Демир Хисар. Велите секојдневно дека состојбата на тие пациенти кои таму се хоспитализирани е многу тешка. Да, во моментот овој бран на вирусот, во моментот хоспитализираните пациенти на вистина се во тешка состојба, да речам средно тешка до исклучително тешка состојба. Поголем број од нив, односно веќе околу 30 пациенти се на перманентна кислородна поддршка и си бара поинаков интензивен третман. Меѓутоа, дел од починатите пациенти се повозрасни пациенти, пациенти со коморбидитети, односно со дополнителни заболувања, кај кои што болеста развила масивни бронхопневмони за кратко време и истите од тоа и покрај терапијата не дале терапевски одговори, починале. Најчесто во објаснувањето на започинатите во нашата земја дека барем и министерот Филипча и другите лекари предупредуваат дека пациентите доцна доаѓаат за да бидат хоспитализирани, односно дека дома седат, се обидуваат некако нели да се лекуваат. Имаат страф од болниците? Не би можела тоа да го кажам, меѓутоа јас би рекла дека доцна може би доцна се започнува со терапија. Тука треба поголема улога и поиќе да се вклучат матичните лекари, бидејќи не секој пациент треба да стигне до хоспитализација. Значи имаме пациенти кои што се асимптоматски, имаме пациенти кои што се со лесна клиничка слика и имаме пациенти кои што кај со тек на времето настанува влошување. Многу е важно од првата појава на симптомите да се започне со лекување со терапија кое што го ординира матичниот лекар, по потреба да се закаже преглед на веќе позитивен пациент. Многу е важно да се закажат со време пациентите за тестирање преку Центарот за јавно здравје, бидејќи ние како болница не вршиме тестирања. Она што многу меѓународот се меша, ние не сме установа која што врши тестирања за ковид вирусот. И веднаш да се реагира, да се дава терапија, не да се чека аха, обична настинка и ќе помине. Сепак да се земат превентивни мерки и предосторжност и веднаш да се реагира. И по потреба тие пациенти кога веќе ќе излезат позитивни, значи се носат на прегледи, не значи дека ако се во добра состојба или влошена, ние ги оставаме
дома инфектолозите ги закажуваат преку има систем развиен со најава од страна на матичниот лекар или брза помош, се носат пациентите на преглед, се прави проценка дали пациентот треба хоспитализација, треба промена во терапијата и дали ќе продолжи на домашно или хоспитално лекување. И понатаму постојат, иако деновиве слушаме дека малку повеќе кај луѓето постои таа загриженост, најверојатно заради бројот на смртни случаи и на новодијагностицирани, меѓутоа сепак во кај дел од јавноста ги има тие коментари на сите информации поврзани со коронавирусот дека сето ова е лага, дека сето ова е манипулација со јавноста. Како еве како здравствени работници реагирате на тие тези кои стигнуваат и до вас? Значи, најискрено да ви кажам, сум ги слушала и многу пати сме коментирале. Било лага, било ова, јас ги гледам бројките, јас ги гледам пациентите, јас гледам во која состојба доаѓаат пациентите. Многу пати сте слушале сведоштва и Министерството тоа го правеше како кампања од излечени пациенти. Пациенти кои што кажуваат дека буквално се борат за воздух, се борат за глад за воздух. Значи, не знам каква лага би била кога таа бројка ние ја имаме и луѓето на вистина имаат проблеми. И пак ќе се осврнам на еднаш порано што ви го кажав. Тие хипотези дека ова е вештачко, не вештачко, нас не ни интересира. Фактичката состојба е дека има проблем, има вирус и луѓето страдаат. И се додека некој не верува и не ги почитува препораките и мерките и смета дека е недопирлив и не може него да го зафати вирусот, се додека така се однесуваме неодговорно, ние ќе имаме зголемување на бројките. Бидејќи, што и да направиме, не можеме да ги покриеме сите пациенти со болнички легла ако така се однесуваме и ако малце не внимаваме. Рекоа дека здравствените работници кои се директно или индиректно поврзани со битката со ковид ќе бидат наградени од страна на владата, одредена сума на пари се одвоени од ребалансот. Тоа од една страна. Каков е капацитетот на болницата кадровскиот? Колку луѓето што работат таму се преморени, правите ротации, интернисти треба да вклучите? Значи, во нашиот ковид центар, да објаснам, континуирано работат инфектолозите и пневмофтизиолозите, поделени во тријажен дел, кај што имаат амбулански прегледи понекогаш и по 100 во денот, и во делот за третман на хоспитализирани пациенти. По потреба, согласно зголемување на бројките и капацитетот на хоспитализирани пациенти, ние во неколку наврати ротации правевме и вклучувавме интернисти да помагаат и во моментот на овие бројки се вклучени повторно интернистите, тако случај беше и во летото, кога имавме еден наплив ресен Кичево, пошто ние ги обслуживаме сега овој регион, а предходно и целокупниот од Струшко, Охридско, наваму сите делови. Значи, влегуваат интернистите како втор дежурач, помагаат сестри, значи не се само лекарите, тука многу важен персонал се и медицинските сестри, и техничари, и болничари, и чистачи кои што влегуваат, ротираат од сите одделенија. Значи, можам да кажам дека нашата организација е таква со ротација во тој дел и до сега не сме имале проблем. Меѓутоа, морам да нагласам дека сепак и капацитетите ни се ограничени од страна на човечки ресурси, бидејќи како што гледате ова зграда зад мене, големата болница, интерно одделение работи со полн капацитет. Не е само хоспитализираните пациенти кои што се во голема бројка и скоро е полно одделението, него зборуваме за амбулански прегледи, диагностички процедури, зборуваме за кабинети, за колоноскопи, гастроскопи, екокардиографи. Да, она што треба да функционира. Да. Во последен период исто така има забелешки кај дел од јавноста дека се е фокусирано во нашата земја на болните од ковид, на ковид центрите, како другите одделенија била да не работат и да не можат лекарите да ја дават таа потребна помош, а луѓе боледуваат и од други работи. Како што може да видите, значи функционира нормално мој термин. Пред извесен период во првиот бран кога беше наитно и неодложно се сведено, меѓутоа од кога се пушти мој термин, значи мој термин функционира редовно. Имаме голем наплив на пациенти кои што редовно се обслужуваат по сите одделенија, пак ќе го извам интерното одделение, ортопедското одделение кои што стигнуваат до 70 прегледи дневно, кои што цело време работат, полно и неврологското одделение, педиатрија веќе целокупно функционира, одделението по нуклеарна медицина, значи одделението за очни болести каде што и се изведуваат и започнати се и процедурите за операција на катаракта, потоа хирургското одделение работи со елективен програм, исто така гинеколошкото одделение, ушно одделение, некој може би заборави, значи цело време функционира во редовен програм, целокупно болницата и сите одделенија. Полни се термините, има редовни термини, не сме затворени како болници, не е точно дека се е пренасочено на ковидот. Ние дел од ресурсите пренасочуваме на ковидот и сме, може би јавноста е премногу фокусирана на ковидот, но лекарите си ја работат работата и си течи
целокупно тековно си тече работата. Но може да дојде до ситуација, согласно зголемување на бројките и согласно пополнување на болничките капацитети и легла, да дојдеме во одреден момент поради немање на човечки ресурси, бидејќи и лекарите и медицинските сестри не се неограничен број и тие се луѓе, да ги намалиме капацитетите за редовните прегледи на мој термин, но тоа можеме да зборуваме во иднина, се зависи од бројките какви ќе бидат. И на крај само кусо, носењето маска задолжително секаде, дали ќе помогне, бидејќи еве досега имаме разноразни мерки, меѓутоа бројките натаму растат? Најважно е да се почитуваат препораките. Носењето маска треба да биде дел од нашите животи, тоа се зборува веќе од март месец и јас не можам да разберам најискрено и од професионален аспект како некој се уште толку месеци, 9 месеци се направија, не може да свати дека се што треба да направи е да почитува дистанца, да одржува лична хигиена, да ги мие раците и да носи маска. Воопшто не е страшно да носиш една маска. Модата можеме да ја оставиме за понатаму, сепак најважно е да се заштитиме себе си и да ги заштитиме другите. Благодарам за овој разговор. Тоа беше директорката на клиничката болница во Битола, доктор Билјана Гагачевска. Разговаравме за ситуацијата овде и за тоа како понатаму.